Оти многу полесно е човек да биде во некој комфорен кревет, сега декември е, времето вакво, тмурно, недела е, има многу што полесни работи што да се работат, отколку да се биде овде на семинар, особено нели што е и корона време. Но, тој што е одлучен да успее, ништо нема да го спречи, да знаете. И секи се намести за човекот да успее. Тие што не ме знаат, накратко, Зоран Витанов, 9 години се во овој бизнес, економист по професија, цел живот сум се занимавал со економија, 90% приватно, 10% и за така наречено општо добро, па сватив дека не постои општо добро, и ја напуштив политиката, сватив дека лажат сите што викат дека за општо добро работат. И тоа ви го кажам крајно отворено и од срце. Кога викам сите, не мислам на Македонија. Во цела планета сите што ќе ви кажат дека работат за општо добро, свесно или несвесно, многу често и несвесно, без да знаат, шират демагогија. Општото добро може да се случи само ако на вас лично ви е добро. Ако вие немате личен раст, како можете да дадете придонес во околината? Ако некој хирург во моментот кога треба да прави операција, самиот не е здрав и не е во состојба поради нарушено здравје да оперира, како ќе го излечи пациентот? Ако некој таксист кој што не знае да вози кола, како ќе ме одвезе од точка А до точка Б? Може да биде таксист воопшто? Сваќате зошто не постои општо добро? Кој се возил со авион од вас? Што кажуваат на почетокот? Во случај на нагла промена на притисок, маската прво ставате ја на децата, па на себе? Не? Како кажуваат? Прво на себе, па на децата. Како бе тие многу безобразни таму во авионите? Па ако вие не преживеете, како ќе ги спасите децата? Ме разбирате ли? Е, затоа апелирам, бидете предприемачи. Работете за себе на собствена идеја. Работејки за себе, вие сте корисни за останатите. Воспротивно е невозможно. И ово ви го кажувам екстремно искрено, бидејќи знам дека сега филозофот во вас анализира, пружа отпор и вика, шо збориме овој глупости тресе? Па ако сме сите такви, кој ќе мисли за луѓето? Не можеш да дадеш нешто што немаш. И ако не работиш на собствената идеја, ќе те ангажираат други да работиш на нивната идеја. Па што е, кога сте по-продуктивни? Кога работите на собствена идеја или на туѓа идеја? Ево, овде во хотелот работат луѓе што се вработени и реализираат туѓа идеја. Можете ли да го замислите келнерот овде, дека утре понеделнички едва и ке чека да се осамне, да стане за да оди на работа и да биде келнер да не служи нас? Познавате ли таков келнер по светот? Зошто? Зошто? Не работи за себе, не е тоа, не е тоа како дете не сонувал да биде келнер во хотел Дрим. Сонувал за нешто друго. Во меѓувреме некој го уплашил. И така уплашен дека идината му е несигурна, дека насекаде владее сиромаштија, дека лесно доаѓа до економски кризи и дека многу луѓе околу него му посочуваат како пропаднале финансиски. Он, за да не му се случи тоа од страх, се откажува од својата идеја и што бара? Сигурност. Зошто? Па овде има сигурна плата. Има работно време од до. Колку толку не е голема, ама сигурна е. А има и бакшиш. Колку толку. А и плюс, има бетер од мене. Не е ли срамота јас сега да барам повеќе, кога има луѓе што немат ни толку? И шо прави?
се вклопува во медиогенетската средина, која што го излажала дека општото добро е важно, а не собственото. Зошто ви го кажувам тоа? Оти сите ние живееме во таа влага. Јас до мојата 40-та година живеам во таа влага. И го запознав овој бизнес. И вика, а што ако, само замислите да фантазираме, што ако има можност, работејки за себе, да им помогаш на другите, и за внимавајте, помагајки им на другите, да работи за себе. Што ако некаде на овој свет постои таа хармонија? Што ако има нешто некаде можност, каде што не мора да си го продаваш своето време за пари? И што ако има можност, кога еднаш тоа ќе го сработиш, внимавајте, веќе да не мораш ништо да работиш. Што ако има такво нешто? И сега гледайте, може ли овие да ги светнеме? За да се гледа повеќе. Основната поделба на луѓето, основната поделба е вработени и какви? Само вработени. Кои се вработени? Келнерот. Кој е само вработен? Собственикот на хотелот. Ја правите таа разлика? Овде се вработени, овде се само вработени. Вработените шо прават? Работат за плата. Овие шо прават? Работат за профит. Кај би сакале да сте? Профит бе кој? Абе, не се срамете. Са, јас знам дека вие и Киосаки го знаете. Па знам дека. Ама, не ме преведувајте. До овој момент, ако треба да бирам меѓу едното и другото, не е ли пол... Кој би го одбрал првото? А второто? Добро, значи комуницираме. Сите сте за второ, па нормално. Но внимавајте се. Овој овде, бара што? Сигурност. Сигурна платичка, осигуран, кима пензичка, известно е. От до, после не му ја мисли, кој ќе му заврши смената, ништо не ме интересира повеќе. Се исклучува, не оти бил кој знае колку сумот тука со телото, ама посебно па после работното време, ништо не го интересира. А кој е работното време на самовработениот? Нема крај. Нема крај. Он прв отвара, после затвара. А што ако нема профит? Ќе им каже ли на овие дечки, са јас на вас овој месец плата нема да ви дам, оти нема профит. Тој не ни затвара. Тој е вистинскиот роб. Оти он прво мора на нив да даде. Што значи, нема голема разлика помеѓу овој и овој. Зошто? Затоа што овој овде и овој овде имат една иста мака, имат дефект во софтверот. А тоа е следно, не смеат да престанат да работат. Влегле во тркалото на хрчакот и само кога тркалото врти, произведува нова вредност. Ако престанат да вртат, престануваат да имат извор на екзистенција. И двајцата се робови. Со тоа што овој знае чии роб е, овој знае, доброволно прифатил да биде негов роб. А овој не знае на кого му робува, само знае дека е роб. И плюс овој вложил свои пари. Ако овој изгуби работно место, ќе најде друго. Ако овој му пропадне бизнисот, се случува дури и беселка и самоубиство.
Имало и такви случаи. Оти ово е банкрот. Но се то дека работат, заработуваат. И сите ние, јас до мојата 40-та година, мислев дека сите бизнеси се такви. Прегеска Дина го пушти Макдоналдс. И многу убаво Дина, јас од таму те коригирав дека персистенс е истрајност, меѓутоа кованицата е перфектна. Permanent resistance, за тие што знаат англиски, и стварно е измореден збор, персистенс. Затоа е повеќе од истрајност. Постојан отпор. Но невозможно е постојано да имаш отпор, се умороваш. Оти овој одмара, 8 сати работи, 16 сати одмара. А овој нема, не одмара овој. Газата на овој хотел сега сакаше да биде овде на оваа обука, знаете ли? Сакаше да биде, партнер ни е. Зошто не е овде, знаете ли? Му излегло нешто непредвидено. Еден, гаси пожар, браво. Еден ден тоа е капе чешмата во соба 212, да водоинсталатор до недела го нема, па мора он да го прави. Другиот ден е марулите што требало да ги набави биле свенати, не му дале свежи. Третиот ден е куварот што требало да дојде на работа, заминал за Швајцарија, оти таму повеќе го плаќале. Четвртиот ден е не знам што, петиот ден е гостите биле незадоволни, шестиот ден е автобусот не им дошол на турата што од Албанија треба да ги носи за Црна Гора, и така натам, и така натам. Прв отвара, и како ше вика Еванка, никогаш не затвара. На кој му е ова познато одлично искуство некој тега? Одлично искуство? Е, сам, затоа среќа ваша е што сте овде. Оти Макдоналдс, што направил за да излезе од тој волшевен круг? Систем, франшиза. Што направил Макдоналдс? Наместо да е само вработен, тој отишол еден чекор повеќе. Од кога направил добар модел, кој што се продава, од кога направил систем на еден дуќан, јас на шала викам, на една кебапчилница, плескавиџилница. Тој потоа во форма на франшиза го продава тоа. Зошто? За да заработува и кога спие. Што сватил Макдоналдс? Невработени во цел свет имаш колку сакаш. Тоа се луѓе кои што се уплашиле и доброволно се откажале од својата визија и сега работат на туѓа визија. Но исто така има и предприемачи кои што работат за профит, но немат идеја своја, а би работеле за профит. И Макдоналдс на нив им ја продава франшизата. Макдоналдс не продава плескавици. Макдоналдс не продава Биг Мак. Не продава салати. Макдоналдс продава франшизи. И еве го системот кој што мене би светна дури на моја 40-та година. И се имате можност вие да не мора да чекате толку, барам некој од вас. Некој од вас сте и бетер од мене, ама никогаш не е касно, оди треба само една до две години за да се ослободите. И сега гледайте, сега вака ги ставам вработените и само вработените. Зошто ги ставам и едните и другите на таа страна? Затоа што тие барат сигурност. Овој вика барам плата и он е спремен да работи за друг, да не се повторувам. Овој вика не, јас ќе работам за себе, ама не знам што. Макдоналдс вика јас имам проверен систем. Верче докторираше на тема франшизи. Многу е по-компетентно од мене, така да Верче, плюс го анализираше, кейс стадите беше баш Макдоналдс Македонија еден од кейс стадијата. Оти нема многу франшизи во Македонија. Повели? Со пивото, да, е баш нек не бевме кај Свето пивара, не знам дали смеам тоа дека го спомнам веќе, и овој многу убав плоден состав за човек. Јас не знаев,
во разговорот помеѓу Верче и Светом, дознав дека Макдоналдс Македонија бил едини Макдоналдс кој што продавал и пиво во Макдоналдс. Значи, иновација на франшизата сме направили. Но, што ми е моравето сега? Макдоналдс, кога видел дека има луѓе што се спремни да инвестират, внимавајте, свој капитал, луѓе кои се спремни да инвестират за профит и кои што се спремни први да отварат, последни да затварат, а се уште барат сигурност, им понудил франшизи. Макдоналдс што е? Бизнисмен, а не е само вработен. Макдоналдс е предприемач. Оти што има тој? Систем. Макдоналдс има докажан систем. Он го продава системот, а не кебабот. Каде го замислувате сега вие, собственикот на најдобрата кебапчилница во вашиот град, денес во недела на Пладне, кога сите семејства кои имаат традиција да јадат кебапи, нарачуваат од него? Каде е он сега во недела во 16 часот? Наскара, кој каже така? Битолченец, бомбата кај е сега, бе? Наскара. Објасни им која е бомбата. Најдобрата се сендвичара од Битола. Ама газдата на бомбата е наскара. Оти е самовработен. Оти ако престане, нема. Оти не направил што? Систем. И Макдоналдс вика, не. Ова не е бизнес. Ова е роб, но на крајниот купец. Но во исто време и на вработените. Но на исто време и на газната на дуќенот кај ше ја подкирија. Но на исто време и на Евана. Исто време и на Телеком. Во исто време и на Обштината. Во исто време и на владата. Партнер е на кешбек. Оти ние сега можеме да го направиме лайконет. И да го направиме, внимавајте, по Ербап и од Макдоналдс. Сега гледайте чекор по чекор како оди. Вработен? Аха, па ајде да бидам само вработен. Аха, и тоа не чини. Се додека барате сигурност, вие сте на погрешната страна од животот. Вие сте роб. Само ако барате што? Слобода. Слобода. Макдоналдс вика, јас ќе се откажам од делот профитите. Ќе го дадам моето знаење на системот што сум го поставил. Па тој работи за него, а овие работат за него. Кога сте во овој овде бизнес, другите луѓе работат за вас. Стефан Костадиновски кае, јас го запознав во Макдоналдс во Берлин. Франшизер ли беш там? Не. Не. Шо беше? Кажа, знае. Е, јас таму го запознав. Дали добро плаќа Макдоналдс? Не е познат као добар плакич. Знаете ли зошто? Па зошто да даде повеќе, кога овие луѓе се лесно заменливи и у секој момент има некој кој што чека зад врата, вика, газда, мене вработиме, јас за 5 евра помалце ќе ти работам на месец. Кога е нешто лесно заменливо, зошто? И немојте да мислите дека Макдоналдс не е етичен. Вие сте петер од него. Вие сите сте полоши од Макдоналдс. Сега ќе ви кажам како. Кој од вас во джебот има смарт телефон поскап од 100 евра, нека дигне рака? Сите. Па зошто имате смарт телефон од 100 евра, кога можете етички, за доброто на обштеството, да му платите 100 евра на Искра, телефоните што се вртат вака? Оти не ги плакате 100 евра тие телефони. Зошто сте толку себични? Зошто не мислите на обштото добро? Зошто давате 100 евра за смарт телефон, а не гера да ѝ помогнете на фабриката Искра на Ейниш за 100 евра да купите старомоден телефон? Дека сте лоши? Не.
туку дека сте рационални. Е исто и Макдоналдс. От јас веднаш рефлексно добивам информации и реакции, види го овој колку е безобразен, ги експлоатира луѓето. Тој не ги експлоатира луѓето, тој нема камшик во раце. Туку тие луѓе се уплашиле. И тие луѓе го молат Макдоналдс да ги вработи. Тебе те моля од штип те измоли Макдоналдс да одиш кај него да работиш или ти факиш на таму привилегии и врски да се вработиш? Шо е крив Макдоналдс? Ако германската плата е 2000 евра и има едно штипјанче шо е поербаб детенце од това германчето, ама е спремно за 1500 да работи, а истиот квалитет го дава. Шо е крив Макдоналдс? Па сите вие сте такви. Сега ако излезе истиот телефон, ама за 2 евра, кој ќе остане емотивно врзан и за општо добро на овој телефон, или ќе го купи тој за 2 евра? Сваќате колку сме ние као човештво, као цивилизација демагози? И сваќате колку го гледаме црнката во туѓото око, а бандерата во својата не ја гледаме? Пазарот нема емоции и економијата и обштеството не познава општо добро. Само кога лично своето рацио ве води, вие сте добри из обштеството. Да си кажеме искрено. На некој од вас ова што го зборам нема да им се допадне. Но јас не сум дојден овде да ви се допаднам. Ако бев во политиката, ќе сакав да ви се допаднам. Тогаш гледав јас да ви се допаднам вас. Сега, знаете ли што гледам? Сега гледам кој мене ми се допаѓа. Сега гледам кој има остар ум. Кој знае да резонира два и два, без емоции. Но има во себе емоции за својот живот да направи нешто добро. Тој ми се допаѓа. Зошто ми го зборам ова? Затоа што на крај, кога овој направил систем и помогнал на Америка, многу повеќе, отколку сите американски политичари кои што јадат трици дека се заопшто добро, но живеат од парите што им ги плаќа Макдоналдс, која плаќа даноци. Па Макдоналдс го продава неговиот систем, внимавајте, не неговата плескавица. Плескавиците се продаваат од Македонија во Македонија, од Бугарија во Бугарија, франшизерите ги продаваат. Тој системот го продал низ цел свет. А парите кај доаѓаат? Во Америка. И дали е сега тој безобразен или тој ја носи Америка на плеки? И за дали ние би сакале некој Макдоналдс македонски? Да. А зошто неаме? Затоа што нас не учат дека општото добро е поважно од личното добро. Нас не учат така издресирани да се држиме на левата страна од овој квадрант. Оти на сите им одговара да сме робови. Уплашени кои што барат сигурност, но и мрзеливи. Оти напорно е да изградиш систем. Има една многу тешка работа што треба да ја завршите. Да почнете да мислите. Наполеон Хил вика, 98% од луѓето попрво би умреле, отколку да почнат да мислат. За ова треба мислење, за ова треба мускули, а за ова треба да немаш концепт, а да мислиш дека имаш. Но и ова не е врвот. Врвот е овде. Инвеститор, оти кога ќе почнеш да вадиш профит и кога ќе имаш више пари, тогаш што правиш кога имаш повеќе пари? Им помагаш на овие, на овие и на овие, кои што имат идеи, но не можат да ги реализират. Па ти им викаш, окей, твоја идејата, мои се парите. И овде не работат луѓето за вас, туку почнуваат парите да работат за вас. Како? Ги ослободувате и едните, и другите, а и на третите има возможувате да дојдат до уште поголеми приходи. И сега, кај би сакале да сте вие? Во кој квадрант?
долу. Најдесно долу. Кој би сакал да е најдесно долу? Кој би сакал да е овде? Кој би сакал да е овде? Разбирате? А ако гледате телевизија и ако слушате политичари, ќе ви кажат дека важно општото добро. Знаете ли зошто ви го кажуваат тоа? Оти се грижат за заедничките пари. Оти сакат да ги соберат парите за тие да ги управуваат вашите пари. Затоа ве лажат дека општото добро е по-добро од личното добро. Ви препорачувам една многу тешка книга, 1000 страни. Но ако сакате квалитетно да ви се осмените живот, Атлас Шракт од Райан Амт. Кој има и на српски превод Атлас Протресен од Райан Амт. Книгата е пишувана 1955 година, издадена е 1957. Но тоа што денеска се случува во американското општество и во светот, секаде кај што влада е слободна пазарна економија, вклучително и Македонија, во книгата е опишена пред 60 години. Жена визионер, таму ќе сватите зошто е подобро и зошто е единствено добро да се грижите за собственото добро и за своите цели. Оти само така можете да им помагате на другите. Но во исто време да немаме илузии. Секогаш околу нас ќе има крлежи, кои што ќе сакат да не излажат и нас, и другите во спротивно. Но ако немаме визија, ќе не излажат. Е, сега дојдено до нашиот бизнес. Како и сите други бизнеси, и овој бизнес е само бизнес. Но е квалитативно различен затоа што веднаш ве носи на десната страна. Како функционираат сите бизнеси? Ова е време, ова е промет, односно, доколку е добар соодносот помеѓу приходите и трошоците, може да биде и профит. И се што правиме ние? Но во мојот случај е промет. Со тек на време, еве да го се, кажете ми еден бизнес класичен кој што вие сте го размислувале. Или може би во моментот го работите, или планирате да отворите. Класичен бизнес што не е лайкорен. Кафич, кој спомна? Еве кафич. Каде е момчето тамо што разговара в предручекот? Кажи ми некој бизнес. Ја поразгледа холдинг. Холдинг е многу општо. IT бизнес и кафич. Било кој од тие два да ги земеме. Денеска одлучуваме да го стартуваме. Денеска го стартуваме. Ќе имаме ли, утре е понеделник. Денеска сме го отвориле бизнес. Ќе имаме ли утре приход? Не. А трошоци? Да. Зошто? Па прво мора да купиме компјутери. Односно фритеза, кафемат, како се викат, конјопои, шанкови, завет, исто е. И сега гледайте, значи ние не одиме нагоре. Парите ова е плюс. Ова шо е? Минус. Ние веднаш првиот ден се нурнуваме под вода. Идем во воздух. А вториот ден ќе имаме ли приходи? А третиот? Ехе, па ќе треба да го кречиме. Па ќе треба да бараме вработени. Па ќе треба кирија. Па киријата вика, нема месец за месец батка. Ти денес го отвараш бизнесот, шо те знам? Ќе ми платиш 6 месеца унапред, ако сакаш да ми го земеш дуќинот под кирија. Ама како 6 месеца напред, кога јас првите 3 месеца нема ни едно кафе да продам, нема ни еден програм, софтвер да продам? Јас имам дуќен, тоа е твој проблем. Така или не е така? Значи, ние нурнуваме под вода. И дури после известно време, почнуваат првите приходи тука некаде. И бидејќи веќе има и приходи, таа крива не оди веќе надолу. Па ако сме добро го дизајнирале бизнисот, ќе почнат приходите да ги покриват сите трошоци. Па евентуално, ако добро сме го дизајнирале бизнисот, ќе почне оваа крива да оди нагоре, бидејќи сега веќе приходите се поголеми од трошоците. Па дури после известно време,
Просек на светско ниво е после 4,5 години. Просек на светско ниво, зависи од дејноста, од бизнес. Во софтверската компанија е многу побрзо тоа. Не е толку. Но сепак, прво имаме вака, и ако е добро дизајниран, ќе дојде момент. Ова се вика break-even point, прак на рентабилност. Каде што ќе се изедначат сите инвестиции со приходите. И дури од овој момент натаму, бизнисот е исплатлив. И ако ние на стартот на бизнисот немаме толку пари, ние ќе пропаднеме. Зошто? Оти нема да имаме резервни пари за да ги покриваме трошоците. Од тој што ќе кречи, ќе бара одма да му платиме. Не може да каже, ај ти работи прво 4 години, па кај ќе пргнеш, ќе ми платиш мене сега што ќе кречам. Тако има ли? Него тоа не го интересира. Но, не смеете да се оставите на толку. Туку на толку плюс толку. Зошто? Оти секогаш има непредвидени трошоци. Сте планирале вие за овој тепих во таа сала да дадете 1000 евра? Така сте дизајнирале. Ама кога одите на пазар, сваќате дека под 2500 евра нема. Ви се случило некогаш тоа? Е, значи, ако немаме бот за кислород, резервни пари, за да го пребродиме ова гњурење под вода, ние и да имаме дизајниран профитабилен бизнес. Ако не е ликвиден, пропаѓа. 80% од класичните бизнеси не пропаѓаат заради непрофитабилност. Пропаѓаат заради неликвидност. Што значи тоа? Па профитабилен, он со тек на време повеќе има приходи отколку трошоци. Но ако во моментот додека не дојде до прагот на рентабилност, кај што веќе повеќе ќе има влез отколку излез. Ако до овој момент он нема пари од кај што ќе покрива, било кредит, било свој капитал, тој ќе пропадне дури и кога е профитабилен. Ме разбирате? Е сега, и ќе дојде до одредена точка. Што мислите? Дали потоа ова вечно расте нагоре? Не. Зошто не? Ова има плафон. Едно е заситување на пазар, ама некогаш ще има бизнеси кои шо уште пазарот не е заситен. Друго? Инвестиции на ново. Защото ако е кафич, треба да прави ремонт. Да, треба да прави. Те го реновира кафичот. Ако софтуер, има новости, които ако да софтуер, да треба апдейт. Па треба нови процесори. Па треба... Тоа е второ. А третото... Може ли сега да отвори на друго место? Да, тоа е реинвестир, го кажа, инвестиции на ново. Зошто во принцип и да реинвестира, он пак ќе го помени истиот циклус и пак ќе удари у плафон. Клучното е заради капацитетот. Еве земете го овој хотел, земете кафич, земете софтверска компанија. Ако софтверска компанија има 3 вработени, колку клиенти може да обслужува? Максимум 10. Ако кафичот има 15 конјопои, колку муштери може да обслужува? Максимум 60. Има плафон. Овој хотел не може да прими сега 1000 гости. Има плафон. Секој бизнес, традиционален, има плафон. Една кебапчилница, или еден Макдоналдс, или еден ресторан, не може дневно да обслужи повеќе од толку и толку плескавици. Зошто? Нема капацитет, ниту производствен, ниту човечки, ниту физички, просторен. Секој бизнес бава во плафон. И он ризикувал, инвестирал, правил се, до тука му е цртката на успех. Крај. Над ова не може. Освен шо, ако не отвори сега уште еден кафич во друг град, на друга локација, ама тогаш пак проаѓа низ ова и пак мава у плафон. Е сега, а франшизите на Макдоналдс имат ли плафон? Секојаш ке имаш будали кои ще се спремни, оте немат своја идеја, а одат на сигурност, да му платат франшиза на Макдоналдс, било каде во светот, и да работат како робови. Е, сега доаѓаме до лайконет бизнесот. Дури сега доаѓаме до лайконет бизнесот. Во сите овие бизнеси, ти си во една индустрија и продаваш
еден производ или една група на производени услуги. Хотелот продава сместување и јавење, софтверска компанија продава софтвер, кафичот продава алкохолни и безалкохолни пијалаци и топли напитаци. Толку, можам ли аз во кафичот да си купам нова бунда сега, ако стане ладно? Не. А ако одам во кафичот и побарам нова бунда, еве имам пари. Ја него му требат пари. Он ќе ми сврти еден телефон, ама тој телефон ќе е во Бардовци. Каже, дечко, ти месеца кај нас има институции за тебе, ќе те сместат. А му требат пари. Да, но во таа индустрија не може да наплати. Го нема тој продукт и таа услуга. Се разбираме? Е, за што е Лайконет? Лайконет е исто ова, ама ова го нема. Што правиме ние? Денеска одлучувам да бидам Лайконет премиум маркетер. И ја најавувам мојата лојалност. Мојата лојалност ја најавувам со 100 евра, значи ова може да биде 100 евра во Лайконет, може да биде 1000 евра, и еве да речеме може да биде 20.000 евра. Но не е инвестиција. Туку е бенефит ваучер. И јас тие пари само најавувам лојалност. И ако сум најавил лојалност со 1000 евра, во холдингот My World, јас добивам еден удел, во конкретниот случај ЕЦРОС. А парите си ги рикеширам, еве сега јас си платев горе ручекот, два ручека со жена ми, ме кошташе 900 и колку денари беше? Фиди јуре сметката. Не знам, да речем 1000 денари ми кошташе. Од овој аванс, ако хотелот дава 5% назад, 50 денари ќе ми се вратат. И сега јас ручам. Уследните 10 години ќе ручам ли некојаш пак? Секој ден, епа секој ден по 50 денари ќе се враќам. Ако ништо друго не правам, само ако ручам. Поеднаш. Поеднаш. А по приложеното, можна е да јадаме по два пати. Не мора па вие се да гледате. А освен шо јадам, Јуле, внимавај какви прашоци користиш, ми се стесни лова. Ке треба да си купам ново. До прашакот не е до мене. Значи и се облекуваме. И горивото. И ако го купам ова, и горивото, дојдов од Скопје се горив, ама и колата шо ја купив. Па и акумулатор, па зимски гуми ставив. Значи, освен што ручаме, неверојатно, ама правиме и други работи кај што коштат пари. Со Лайконет, бенефит ваучерот, праши е на момент, е кога секе си рикешираме, а со авансот сум добил во конкретниот случај во декември 1.8. И сега што се случило? Истото. Кој беше тоа, беше една реклама истоја, а не е исто. Ова е прометот или профитот, ова е единица време, денес станувам Лайконет маркетер. И денес ставам аванс. Прво сум авансирал, ништо не сум разбрал. Но со тек на време, прашање на моменте кога, ем ќе ја споделам информацијата со други луѓе, небитно дали авансирали или не. Ем лично ќе трошам, па ќе се рекеширам. И ќе почнат да доаѓаат и приходи. 200 денари оп, 200 денари оп, и полека таа крива ќе почне да оди нагоре. И праша е на момента јас кога ќе си го вратам целиот бенефит ваучер. Во меѓувреме сум научил да штедам, сум научил да препорачувам. И од купувањето на се и се што, не можем да го пробијам, ама ова ќе го пробијам. Отир. Ова. Може ли да застане? Не. Зошто не? Оти секој ден има нови трговци, и нови купувачи, и нови држави. И нови продукти, и нови услуги. И нов iPhone 19 ќе се прашање на момент, е кога ќе се iPhone 19. Ние веќе
Уже от сега знаем, дека ќе заработуваме от iPhone 19. Може би нема да е това iPhone. Може би помеѓу време ќе пропадне Apple, како што пропадна Nokia. Ама ќе се јави некој метал или некоја Мокија, што ќе направи поарен iPhone од iPhone. И од тоа ќе заработуваме. И сега, разбравте ли дека вие со лайконет бизнесот, кој што е на самиот почеток, пазарот е освоен 0,4%. Дали разбирате дека вие не сте во ниту еден од овој квадрант? Дали разбирате дека вие сте над квадрант? И дека што и да се случува овде, вие заработувате. Сега сваќате ли зошто Тони Робинс, кој што е ментор на Роберт Кијосаки, доаѓа на наши обуки и донираше 100.000 евра од Child and Family? Дали сваќате зошто? Дали сваќате зошто Тони Робинс вика, каде и да е, само викајте ме? Оди Тони Робинс преку Роберт Кијосаки го увиде кеш флоу квадрантот и увиде дека сега ние не сме ни ова, туку сме ова. Зоран од Струмица, село Бориево, задна почта Турново, авансираше Струмичко околија. Авансираше 2400 евра. И си ги рикешира. Во меѓувреме му е раскажа визијата на брат му. Од 10-ти обид. Дина ти кажа 7, 8, 9, 10. Па после година дена, ајбе вие скопјаме, не знаете, ние да види са шо ги направаме. Дина, ни јас не измислам тоа, измислена е живе Кавдарча. Сега во мојата мрежа, јас поклонив само 85 картички. Кој од вас познава 100 души од некаде и рак? Добре дојдовте во клубот на милионери. Оти са бизнесот го гледате, ризик нема, но зошто сите не стануваат кариерозно, знаете ли? Имате его и нејките да ви кажат не. За да не ја изедете корпата од диското од женската, сами се ја ставате корпата. Да не добиете петка од професорот, не излегувате ни на испит, сами се пишете петка. Абе, дозволете им на луѓето да ви кажат не. Потрошете им го кредитот. Оти јас на сите мои другари им го раскажав ова и сите ми кажаа не. Ама еден го проценив, јас кој сум бе јас да го проценувам, го проценив дека он и онака нема да го разбере ова. И не му кажав. Јас се уште верувам дека и он ќе ми кажеше не. Но еве јас, егото моје ми каже, зоки, ај таму, не се девалвирај кај него, на него не му кажа. Сега само тој има право да ми се лути. Зашто ме вика, ти на сите си кажал, на мене не. Па и јас ќе го сработев ова, вика, са и јас ќе ме в кариер. Са вика, заради тебе не сум кариероз. Зошто? Оти имав его, јас го проценев дека тој ова нема да го разбере. Ме сваќате? Абе потрошете им го кредитот. Дозволете им да ви кажат не, не боли. Ако не сте спремни привремено да го изгубите угледот кај вашите пријатели, вие не го ни заслужувате успехот. От егото ви е поважно од успехот. А знаете ли зашто успехот, за волја на вистината и правдата, доаѓаат бавно? Па да ми се тестира верата, колку верувате во таа правда што ја бркате и колку верувате во тој успех. Оти ако не верувате доволно, го заслужувате ли и едното и другото? Не. Е затоа доаѓаат бавно. Е затоа зборот persistence многу ми се допаѓа. Оти само ако си на перманент резистан, ти ќе дојдеш до својата правда и до својот успех. И само тие ја заслужуваат. И затоа јас целосно го разбирам основачот на Макдоналдс, кој што патем, не се ни вика Макдоналд. Он купил бизнес, го препознал тоа што другите тие самовработените на Макдоналдс не го ни препознали. Исти случај и со Старбакс, со Хауард Шулц. Он бил вработен во Старбакс.
И кога видел дека газите размислуваат на мало и дека не гледат франшизерски на бизнесот, им го купил и станал гигант Starbucks. Е Starbucks, McDonald's и сличните ја направија и ја држат Америка најмокна економска сила и најбогата земја во светот, а не Обама и Джордж Буш и Бил Клинтон, кои што ги крадат парите на таквите и ги користат за собствени цели за бомбардирање и за војни индустрии и за така натаму. И за трговија за органи и не знам што. Оти ги лажат луѓето дека за општо добро и на нив им викат bloody capitalists. Не вре, тие луѓе носат планетата Земја на плеки. Само тие луѓе стварат и креират нова вредност. И сега ние имаме можност, внимавајте, да им помогнеме на сите поединци кои што немат визија и капитал, но и на сите фирми за да дојдат до нови клиенти. И ние имаме вин-вин ситуација. Со авансот, јас на сите фирми кои што трошам пари и онака, им викам, сега, живи мајка, јас ќе бидам ваш лојален клиент. От јас, за да си го вратам тој капар, јас треба да организирам семинар во Дрим, а не во Десерет. Зошто? Оти преку Дрим, ќе си го рекеширам авансот. Јас сум си ја најавил лојалноста. Прво сум дал. Не можеш да бараш ако не си дал. Не можеш да жнееш ако не си сеел. Познавате ли вие луѓе шуќе да пари немам, немаштија е, е, владата не ми дава, еве, то дедо ми на тој даде, на мен не даде, еве, на жена ми татко и повек се грижи за брати и одлук за мене. Познавате ли такви луѓе? Тоа е исто како да седете на нивата и да се жалите оди таа нива ништо не ви родила, ама вие не обработувате нивата. Ако видите таков човек, ќе го пратите ли у Бардовци? Седи на нивата и се жали дека трнје има, коров има, еве гледа на комшијата нива колку роди, оваа мојата ништо не раѓа, а не знае што е мотика, не знае што е трактор, не знае што е мотик култиватор, не знае што е семе. Не е ли тој човек не токму? Е па сите ние во животот сме не токму. Ама не икиме тоа да си го признаеме, па викаме, богатите се лоши, сиромашите се добри. Не бе, нашиот народ вика сиромашен човек жив дјавол. От он мора да гази некогаш и по мртви, за да преживее. А богатиот не е доволно богат, ако не го сподели тоа. Но он зошто не споделува богатство, туку сака да сподели знаење. От и освен што ќе му го истрошат богатството и нема да му го оплатат, освен што и самиот ќе стане сиромав, ништо нема се случи. Знаењето е семето. Главата е нивата. И ако ние не се научиме, дека овде треба да сееме, и ако не се научиме што да сееме, нивата не може да роди. Но ако не сееш ништо, како што на нивата не останува празна, туку трнје и коров раѓа, и ова раѓа девијации, ако не сееш ништо. И како што ни е нормално на нивата прво да сееме, да дадеме, да копаме, да ораме, па потоа да евентуално да береме плодови, оти може да ни украдат, може да има и град, може да има и поплави, може да се случи. Секое сеење не значи жнеење. Но една жетва компенсира пет сетви. Па ако оваа година е суша, следната и да е поплава, третата година ќе ги компензира предходните две и ќе ни роди за уште плюс три. И ако вие постојано сеете и се одгледувате нивата, многу често ќе жнеете. Но ако ние не ќеме ништо да научиме овде, ако не го слушаме оној кој што успел, туку ги слушаме сите околу нас, ние сме на идеален семинар за сиромаштија. И всушност затоа ги правиме ние овде овеки. И се пак да се вратам на лайкорите, зошто овде нема лимит? Затоа што ние им помагаме и на едните, и на другите, и на третите. Кои се едните? Фирмите. Јас со мојот аванс од 2500 бенефит ваучер во евра, 162500 денари авансирам. Јас најавив лојалност во Дрим, во Техномаркет, во Веро, во Макпетрол. Најавив лојалност. И они знаат, јас оставив пари кои ќе ги трошам во нивните фирми. И они знаат за тоа и затоа ме држат како привилегиран. Што ми дадоа?
На секое купување, кешбек плюс шопинг поен. И јас ова го споделив со другите луѓе. Па сега, емин помагам на фирмите партнери, емин помагам на клиентите. Но најмногу на кого сакам да помагам? На сам себе и на другите кои што ќе го направат истото што и јас, што гледат предприемачка шанса во овој бизнес. Без да платиме што? Франшиза. За разлика од Макдоналдс, Хуберт Фрајдел, франшизата ни ја дава подарок. И јас викам, Хуберт, јас да сум на твое место, 10.000 евро од поединец ке наплакам за да има право да стане лайкорот маркетер. Пазте, за да има право да авансира. Зошто? Од и вака, секакви идиоти викам ни влегуваат во фирмата, не разбираат, а мрзливи се, демагози се, општо добро бараат, мани на оѓаат, оти секој може да даде 100 евра, бе. Но ако овде не е зрел, и он мене ме праша, чекай Зоран, себичен си. Сега гледам зашто не си осомеден. Оп! Можем да бирам. Или да мудре егото, па да се расправам, или да кажам, чекай Зоран. Австрија е осма најмокна економија во светот. Нема никакви ресурси посебни, нема рудни богатства, нема море. Мала е по површина. Само 8 милиони жители има, нема ни толку. Со се 1.500.000 југословени кои што живеат таму. А е осма најмокна економија во светот. Веројатно знаат нешто што ние македонците не го знаеме. И втора работа. Во таа најмокна економија, осма во светот, Хуберт Фрајдел е најбрзо растечкиот предприемач во таа економија. И по профит, и по обем. Што е поинтелигентно? Да му опонирам или да слушнам што има да ми каже Хуберт Фрајдел? И јас заѓутив и се претворив во уво. И викам, како бе Хуберт Себичен? Те молам, објасни ми. Очигледно сум, ма не гледам. И вика, затоа па сега си успешен, вика. Оти не опонираш на луѓе што успеале помеѓу од тебе. И ми објасни. Ти вика, кога почна, ти беше јасен бизнисот? Па не до крај, ама ја гледав шансата. А ако немаше 10.000 евра, а беше со франшиза од 10.000, ќе влезеше ли? Па викам, не. И па сега, фер ли е сега да солиш памет, кога ти си се протнал без франшиза, ама сега сваќаш како е, дај им шанси и пазете моите зборови. Потроши им го кредитот. Ние на сите ги им даваме шанса во овој бизнес. Оти и без аванс можеш да бидеш маркетер. Дозволи им на луѓето, не само да ти кажат не. Дозволи им на луѓето и да се смеат. Не суди. И вика, не очекувај поинаку. Ако ние вика, Исус го распнавме. Што очекуваш? Нас ке не штедат. Но тоа е нивни греф, не е твој. Со тоа што така размислуваш, станува и твој. И сега си идам кого да слушам јас. Тие шо блепетат се и се што? Или Хуберт Фрајдел со неговата мудрост? А и кој успеал? Тие шо блепетат или Хуберт? А на кој му направил Хуберт лошо? Мене лично човек ме направи. Оти јас цел живот, бев во ситуација на криза. Роден 71-ва, до 80-та беше криза. 80-та умре Тито, почна инфлација, криза. 90-та година инфлацијата 4 цифрена, 5 цифрена, криза. 91-ва отидов војска, војна, криза. 92-ра, 98-ма, војна ни СФРЈ, криза. 2001-ва, Македонија, конфликт внатрешен, криза. Па 2001-ва, цел живот криза. И веќе имам, оп, 49 години. И ги обвинувам сите, освен себе. И за кој истиот јас се сменив по школото на Хуберт, од криза, кога си во криза, шо гледаш да дојдеш? Да обстанеш.
Обстанок. Па ќе дојдеш до обстанок, ќе се опуштиш малкичко. Дојде до кариера 5, са е неста веки. Они нека работа, че има јас да работа. Ар нама мајнцетот која не ти е подесен, оп, пак во криза. Ајде пак ќе запнам, оп, обстанок, криза, обстанок, криза, обстанок, криза, обстанок, криза, обстанок. И потоа Хуберт ми каже, бе, не е целта да бидеш викав обстанок. Целта да бидеш успешен, а не да обстанеш. Никој не ми го кажа тоа. Кај нас е важно да обстанеш. Никој не размислува за успех. Еее, долгови имаш ли? Немам. Платичка имаш ли? 700 евра? Кјути? Има бетер? Редовно взимаш ли? Па не секогаш, ама. Кредит имаш ли? Кјути? Арес? Има бетер? Обстанок крај. Во моментот кога се задоволи со обстанок, неминовно е пак да се вратиш во криза. Тука сме наштимани. Тоа ни е мајнцетот во што веруваме. Ова е нашиот свет. Ова е светот на простиот македонец. Хуберт вика, кога ќе обстанеш, тоа е стартот. Е сега стартувај за успех. И од обстанок, оп, успех. Па ќе успееш, ќе се опуштиш малце, ајде, ќе одиш на одмор ваму, таму, ќе купиш поголема кола, ова. Добре, обстанокот не ни е загрозен, ама веќе не сме успешни. Па ајде станче некој, оп, е, добро е, па кредити, па вам, ама сега се движиме во сосема друга димензија, во димензија на обстанок со успех. Се додека не го запознах Марио Реджа. Вика, Зоран, за македонски услови, вика, ти си успешен. Но вика, не си значаен. Шо е, па тоа сега? Колку училишни имаш, вика, изградено? Колку болници имаш направено? На колку дечиња што се борат за живот си им платил операција? На колку семејства што не можат сега за нова година грејење да си платат? Си им однал дрва, си им купил шпорет, си им донел облека и си им дал на дечињата пакетчиња. На колку? Јас го гледам. Викам, Марио, мен тоа не ми ни текнало на памет. Знаеш ли зошто, вика? Затоа што цело време размислуваш на обстанок. Кога човек размислува на обстанок, ич не му е гајле што се случило околу него, дали другите умираат или не. Гледате го филмот Титаник, кога паѓаат луѓето во вода, еден врз друг се фаќаат, за да преживеат. И не им е гајле, не ни размислуваат, инстинктот ги влече. Не ни размислуваат дека го дават човекот до него. Оти гледат тие да дојдат до воздух. Е такво е обштеството, кога колективниот ум не е подесен на криза и обстанок. Да не беше Хуберт, не може да дојдам до успех. Ама да не беа моите ментори Марио Реджи и Майк Лидер, воопшто не може да знам ни дека постои свет на значајност. И му ветив на Марио Реджа, дека јас како Зоран Витанов и училиште ке изградам, и целиот наш тим, 103 луѓе се подпишавме, си ветивме дека и болници ке изградаме две. Кои се подпишени од тие 130? Гледайте ги луѓе, еве ги. Еве ги. Зошто почнуваме да размислуваме за значајност? Затоа што само кога растеш, можеш да придонесуваш. И се резиме за памтете. Ако не ви се во животот императив, растот и значајноста, џабе сте на оваа планета. Екзистирате, вегетирате, случајно како било што, било кое живо, како се вика, растение на овој свет. Само кога растете и придонесувате, сте си го оправдале своето присуство на оваа планета. Тоа не се мои зборови. Тоа се зборови на моите ментори. Мојот прв ментор, Майк Милер, кога постигна голем успех, се пресели во Монако, а живееше во Палма де Мајорка.
Во Палма де Мајорка живееше во куќа од 800 квадрати со приватна плажа. И бев кај него. Таму му обучуваше. Вика, мајки, ти мене ми требаш во Македонија. Доволно доаѓав јас, вика, во Македонија. А викам, ми требаш? Не. Јас кога ќе дојдам во Македонија, македонците не се спремни мене да ме слушаат. Туку е твај чекат, они мене да ме едуцираат јас како треба да размислувам. Вика, јас не сакам да чујам човек кој што е овде, да ме учи како јас треба да размислувам кој што сум овде. И викам, па што да направим? Јас вас ке ве бирам. Кој мене ми се допаѓа, на мој трошок ке седи кај мене во Палма де Мајорка. Јас ке му готвам, јас ке му служам за моето знаење да му го дам. Не ми треба деструкција од мајндсет на луѓе кои што се научени како да учат други како да бидат сиромашни. Да филозофираат за општо добро, а ништо не направи во животот. Немаме право да разговараме за општо добро, освен додека не го направиме тоа за што спомнав сега. Немаме право. Оти сме демагози. Да отвориш тема општо добро, прво треба да имаш платено најмалце 5 приватни операции на дечиња. Иначе немаш право. Никој не ни го кажал тоа. Оти полесно е да бидеме демагози. Да тргуваме со совеста и со емоциите на луѓето. И потоа, пак ми се јави, вика, Зоран, сега ќе ми дојдеш кај мене во Монако. Се преселив во Монако. Одам во Монако, шо да видам? Јас очекувам од 800 квадрата куќи во Палма де Мајорка, се очекувам замок. У Монако Майк Милер живее во 100 квадрата стан. 100 квадрата. А викам, Майк, па ти викам, назадуваш. Па таа хацијента у Палма де Мајорка се однос нова шупа. И вика, само да те информирам. Хацијентата по Палма де Мајорка и овој стан во Монако имат иста цена. Па викам, шо не си седиш у Палма де Мајорка? Затоа те викам, вика, уште не си созрел. И са јас, ништо не ме јас. Стоп! Ако ти мене ме учиш, јас ќе почнам да заработам како тебе. А ако јас сега тебе те научам, ти ќе заработуваш како мене. Кој кого треба да слушам? И викам ти, ве, тоа збор не кажам додека се Монако збори. Вика, јас во Палма де Мајорка бев The Mike. Сите ме знае. Еден од најуспешните предприемачи во Мајорка. Майк, кој ме? А, Майк Милер! Сите ме знаат. И вика, почнам да живеам во Саксес Кома. Саксес Кома. Прв пат го чув во живот на тој збор. Кома на успех. И вика, ти кажам, Зоран, нешто, вика, честно. Ако јас, како австриец, сум во Саксес Кома, вика, во Палма де Мајорка, ти како македонец, со 5000 евра месечно си во Саксес Кома. И ти си во Саксес Кома. И затоа те викнав, оти јас во Монако, каде што има 38000 жители, од кои 32000 милионери, 1000 милиардери и 5000, он ги нарече кру, посада, бербери, како се вика, механичари, како келнери, батлери, што ги обслужуваат овие 33. Сега во Монако вика, I'm just a homeless guy, and I'm alive again, and I woke up from my success coma, and now I see clearly my potential again. И сега сум вика значаен. Ама вика, до сега бев значаен на ниво на Австрија. Сега сум вика значаен to change the world. Оти околу мене комшиите ми се најуспешните луѓе на планетата. Јас вика сватив дека најважно во животот е од кого учиш. Прво вика учев од Хуберт, сега гледам Хуберт од кого учи и јас вика учам од него. Клучното е, вие вечер ке одберете
Колоки човеке, оти после ова предавање, вие ќе седите дома. И вие ќе се обидете тоа на вашите најблиски да го раскажете. Да ве прашам нешто. Ако се вашите најблиски, луѓето, кои што не се овде, туку се овде, вие немаше да бидете денеска на овој семинар. Туку најверојатно вашите најблиски се овде. У најдобра ситуација, 8% од вас се овде. И кога на тие луѓе ќе им зборувате за ова, па макар и за ова, тие луѓе ќе се обидат да ве вратат по инстинкт таму кај што е нивната фреквенција. Вие сте просек од петте души со кои што најмногу си го поминувате времето. И вие меѓу себе се програмирате. Затоа јас одлучив и прегеска, извини што звучев брутално. Е, добро. Оти, кога ќе почне некој да ми зборува за бизнес, а има просечно или малку надпросечна македонска заработка, мојата рефлексна реакција е, извини, ама не сакам да те слушам. Ако ми збориш за готвење, ќе те слушам од јас не знам да готвам. Значи, немам ништо против тебе, но имам многу против некомпетентни информации. И тоа не значи дека сум против тебе. Ама не ти дозволувам да ме научиш погрешно. Оти најдобриот процесор во светот, ако му инсталирате MS-DOS, тој процесор со погрешен програм е безвреден. И на просечен процесор, ако му инсталирате одличен програм кој што може да го поднесе, тој ќе биде многу продуктивен. И са внимавајте, ќе завршам со едно видео, ве молам дечки, што ја пушти видеото. Во овој бизнес, као што сватихте, ич не е важно колку сте интелигентни. Ич не е важно дали имате пари или немате. Ич не е важно од кај доаѓате. Пазете, ич не е важно колку сте образовани. Ништо не е важно. Ич не е важно кој ви е друштвото. Се што е важно е дали сте спремни да влезете во состојба на персистенс. И сега ќе ви кажам што зборува науката за ова. Две групи дечиња кои што се по случаен избор избрани се просечно интелигентни. На едните, на едната група, пофалени се дека се интелигентни и веруваат во интелигенцијата и нивните потенцијали. А на другата група им се пофалени дека се персистент. Дина ме инспирираше прегеска, за да ви го пуштам ово. И ќе видите дека неверојатно, неспоредливо поголеми резултати покажуваат луѓето што веруваат во упорност, отколку луѓето што се интелигентни. Исто и во спортот, ако има спортисти, ќе ме разберете. Талентиран спортист, кој што не доаѓа на тренинг, е исто како и неталентиран спортист. Неталентиран спортист, на кој што му се пофалува упорноста, на крај станува Роналдо, Меси, со тебе го зборев прегеска тоа, тренираш раковет. И ако не е така, кажете. Ова е на англиски, меѓутоа со слики е, ви обезнам за што се работи, ќе го разберете сигурно, многу е добра илустрацијата. Carol Dweck and her colleagues wanted to look into the impacts that praise had on children's development. So what they did is they took over 400 fifth grade students from all across the nation and they did a really simple yet interesting study. Here's how it went down. They gave all the kids a really, really easy non-verbal IQ test. There were 10 questions and at the end of the test they praised all the children in one or two ways. Одбрани се по случај избор 400 деца од Америка. И им ја даден многу едноставен тест за интелигенција, многу прост, кој што подпрошло дете може да го реши. The first group was praised for their intelligence. So they said, "Wow, great job. You must be really smart." Таа оваа група ги наградија дека се интелигентни, ги пофалија, преј се пофалба, дека се интелигентни. Браво деца, многу сте интелигентни. А на другите не ги пофалија дека се интелигентни,
Туку дека се упорни. Now the second group was praised for their effort, so they said, wow, great job, you must have worked really, really hard at this. Многу сте се потрудиле, браво. А ноја вика, многу сте интелигентни, браво. This is a really subtle difference, but the impact it had is incredible. А влијанието на ова е огромно после. А навидум, се исто е да ти кажеш многу си интелигентен и многу си се потрудил. Но на крај, ефектот кај ова група е ненормален, гледите. The kids and getting them divided up into the two groups, they gave them all an option for their next test. The first option was, hey, this next test is going to be a little bit harder, but it's going to be a great opportunity to learn and grow. Now the second option was, this next test will be similar to the first and you will surely do well on it. Now the interesting thing is, out of the group that was praised for their intelligence, 67% of them chose the easier option. Сега им дават втор тест. И на овие им викат и на двете групи. Одберете по-тешкиот или по-лесен. Може да одберете по-тешкиот или по-лесен. Тие што се пофалени дека се интелигентни, што поверувале дека се голем потенцијал. Дали интелигенцијата е потенцијал? 67% од нив одбрале да го решаваат по-лесниот тест. Гледайте сега понатаму. While 92% of the kids who were praised for their effort chose the harder test. А 92% од оние што кажаа браво дечки, одлично се трудите, продолжуваат да се трудат. 92% го одбрале потешкиот тест. Оди понатаму. This is unbelievable to think about. How just the subtle difference in the way that they were praised had such an impact. Carol Dweck explains why this happens. Child or adult hears, oh, you think I'm brilliant and talented. That's why you admire me. That's why you value me. I better not do anything that will disprove this evaluation. As a result, they... И сега, зошто е тоа така? Тие деца што веруваат дека ние сме ги пофалиле заради нивната интелигенција, што ми рекол тоа што Малерот не сакат да се расипат петката. И вика, ти мене ме фалиш и ме вреднуваш затоа што си видел дека сум интелигентен. Де поарно јас да го одберам по-лесниот, за да продолжиш да веруваш и ти, а и јас, дека сме интелигентни. Сваќате ли зошто најинтелигентните во ово обштество и во сите обштества во светот не се најуспешните? Разбирате? Оди понатаму. Nine says they play it safe in the future, and they limit the growth of their talents. Whereas focusing on the strategies they use, the way they're stretching themselves and taking on hard tasks, the intense practice they're doing, those are the kinds of things that say to a child or an older athlete, it's about the process of growth. Додека другите деца сваќаат дека е важен процесот, затоа јас на сите ви кажувам, венчај се за процесот, разведи се од резултатот. А замислете, ем да сте персистент, ем интелигент. Ама да си ја бркате својата упорност, а да не се подпирате на потенцијали. Не случајно јас ви кажувам, не се заљубувајте во потенцијал. Току бидете упорни, овој бизнес не станал милионер само оној што сам се откажал. Но ако се подпрете на интелигенцијата, ке не икиде да се расипете петката. Затоа јас гледам супер успешни луѓе во други бизнеси. Страфи ми е да тргнат во овој бизнес. Оти да не им падне крунат. Сега си кажа, јас знам дека Зоки за мене мисли дека сум успешен. Но што ако сега јас на почетокот се покажам неуспешен? Е тоа е егото што ме кочи. Јас го имав тој проблем. Јас бев веќе познат. Јас бев супер успешен консултант. Обуки држев во 100 земји развив методологија ЦЕФ. 100 држави. И се одеднаш, не е тоа за аплауз. И сега викам, чекај, ако влезам во ова, овие луѓе ќе видат дека може би јас не го знам ова. Оти не знам дали ќе успеам во ова. Откај да знам? Но одлучив не да ми падне круната, сам да си ја фрлам. Оти јас таму бев
само вработен. Да, заработував доволно, ама само додека работев, време немав. Па што е поважно, мојата слобода или мојата круна? Па шо ќе те крна без слобода? Тој е крунисан роб, тој е најлошо. Разбирате ли? Се е до егото. Се е до тоа како вие ќе се видите. Продолжи. Result, they don't feel, oh, if I make a mistake, you won't think I'm talented. They think, oh, if I don't take on hard things and stick to them, I'm not going to grow. Next, Dwight and her colleagues gave all the kids a really, really difficult test. Sam, that was a really difficult test. They surely failed, but they wanted to look at how the different kids attacked this challenge. Dwight noticed that the group that was praised for effort worked harder, longer, and actually enjoyed this test more than the group that was praised for their intelligence. This group got really frustrated with this test and had the tendency to give up early. Одма се откажуваат тие што не гледаат со интелигенција. Кога ќе најдат на пречка, он се откажува да не му падне круната. Овие немат круна, ама упорноста ги носи во повисока кариера и во повисока кариера и во повисока. И на крај супер успешни се покажале оние што се венчале за процесот, а не за резултатот. After this artificially induced failure round, all of the kids were given a third and final test. Now this test was the same level of difficulty as the first one, but check out the results. The group that was praised for their intelligence actually did worse on this test than the first one. Their average score actually dropped by 20%, while the group that was praised for their effort did significantly better, raising their average score by nearly 30%. И сега на крај им го дават пак првиот тест, што е супер едноставен. Резултатот на истиот тест, истата тежина на тест, кај децата што бил на граница интелигенција опаднал за 20% во однос на првиот резултат. А кај овие деца пораснал за 30%. От тоа веќе почнуваат да веруваат во процесот и во себе. Е така се доаѓа до кариерос. Затоа не е битен потенцијал. This is a 50% difference in performance that was caused by a few subtle differences in the way that they were praised. This study shows how praise can either make or break a child's development. I mean, we all do it. We all want to be positive with the children we work with, so teachers, coaches, parents are always looking for ways to support their kids and tend to praise them quite a bit. So we need to look at research like this and realize, okay, praise is a good thing and there's nothing wrong with being positive, but we need to be very careful about praising someone's intelligence or abilities and focus more on the process and the effort that they put forth. This is a pretty easy fix that will help us develop growth mindsets within the kids that we work with. Okay. Because all the research shows having... Свативте? И се резиме. Ова е бизнес како и сите други. Треба време за да оствариш профит. Но нема лимит, зависи само од тебе и не бара никакви вештини, никаква интелигенција. Се што бара е отворен ум за учење и упорност. И нема лимит. Јас имав толку, сега сте вие на потек. Сега веќе знаете. Хвала ви многу. Идете во акција.